започнеме со официјалниот дел од програмата, ќе ја слушнеме пејачката група од Кратово со една свадбарска песна. Да е просто од мене, од Бога, да е просто од мене, од Бога. До година со нашко детенце, до година со нашко детенце. Ай, веселине, веселине, добар домакине, веселине, веселине, добар домакине. Кажете ни нешто повеќе за оваа традиционална манифестација Шопска свадба. Јас сум од Кетено родена. За куклите ќе ви раскажу една приказка. Бил некој ергенин богаташ од тај мала горе и засакал две девојки. Првата била богаташка, другата била сиромашка му убава. И он излажал ги двете. Те ќе го земе онај, те ќе го земе онај, ама најпосле решил се за богатата. И пошел, брал свадбари да си земе невестата. Овај другата од горне мала кад видела дека он ќе го земе њума, почнала да плаче и да кролне. Проклет да бидеш, камен да станеш, зашто мене остави дека сам сиромашка, отзегна се по богатата. И тако е после тия свадби, има тия свекрви, бланоженци, сватови, тоа све се скаменило. Тако е било и тако е станало. И тоа си тия кукли останале. А јас сум родена од Кетеново тамо, туј смо спротива. Друго што треба да ви кажам? Нешто за оваа традиционална шопска свадба, обичаите? Обичаите ние како деца кад се доаѓаше едно време од субота вечер, ќе дојде од вечер сватоштина од тамо далеко со конји, со ној ќе дојде и ние ќе ги пречекуваме, ќе поеме, ќе ги пречекуваме, ќе свекрва, пред свекрва снаа ќе ваѓамо, ќе поеме. После кад са Вале си отидел и тамо невеста си правила дети тамо панаделник полева, ќе води го невесту на вода, тиганици меси управи, сукава и чудо, триста чудо. И тако се завршуе. Дојди, сестро, у мене на свадба, у мене на свадба. А бре, братче, ти бре, мило братче, ти бре, мило братче. Браво, Тома! Браво, Тома!
Една многу убава и многу умна момичка која живеела во непосредна близина на локалитетот, се влюбува во момче од околните села, додека била на соборна верски од празник Илинден во селото Шопско на Рекацовско. Љубовта била взаемна и неизмерна. Подоцна на ден 21 септември, Мала Богородица, момчето се среќа и се влюбува во девојче од друго село и закажуваат свадба. Надоженецот со својата невеста и поканети сватови требало да помине во близина на куќата на измамената девојка, куќа што се наоѓа на 200 метри од тука. Измамената и разочарана убавица одлучила да побара Божја помош, односно со клетва да се одмазди. Сабота спорти недела, пред да пеат првите петли, таа издегла во дворот од својата куќа, на полна месечина, дошла на овој простор, го оперила погледот кон расцветаната долина, од каде до неа допирале бројни прекрасни распеани птичи гласови и преколнала. Да даде Господ, кога сватовите ќе минуваат по рамнината, блиско до мојата куќа, да се скаменат сите. Јас, која ќе бидам во нивна близина, исто така да се скаменам во мојата невестинска облека, со поглед сперен кон сватовите и мојато сакано момче. Јас да бидам камен, но со лик на невеста, додека таа која ми ја одзеде среќата, да се претвори во само куп камења и да не личи на ништо. Вака скамените сватови заедно со мене, да бидат вечен спомен на едно прострелено срце, кое искрено и неизмерно љубело. Нашите тела да се камен, а мојата душа и душата на љубеното момче да се вселат вечно во рајските градини, а дел скаменетите сватови вечно да молат за нашите души и да бидат неми сведоци за една невозвратена, но за едно скршено срце. Секако дека легендата е создадена според распоредот и ликот на куклите, за да биде што повредостојна. Една друга легенда вели, кога сите камени глави од куклите ќе паднат, ќе се случи нов потоп.
Ovo je najgoljamo veselba u ministrite nas. Sveko i svekava Hrvatska našovska svadba. Gospod neka mi dava zdravlje i sreće na svi. Sve što ste došli gosti i koji me je prečekao sa sve selba, Gospod zdravlje i silo neka dava na svite. Od nebo neka teče, od zemlje neka raste. U polje biriketi, u stoka kuvet zdravlje, sreće i zdravlje, u državi mir, u mladi priplod, um i sporazum sos svite lini familijarnost i da se ima koliko mačinja, toliko tečinja Gospoda vi dali u kuća. Zdravlje i sreća na svi, a ja se vikam Ljubomir Spasov, drug gajdaržijata od grad Kratovo. Ajde gosti, dobrodošli, sretnja veselba, sretnja svadba, sretni mladenci neka sa. Nađemo se v selu Huklica. Prv put se pravi ta veselba šovska svadba. Da daj Gospod godin da budemo poveseli, povejte po brojni Bogu. Neka sa sretni mladenci, neka bude živi i zdravi. Snaga smo dovele. Neka bude živa i zdrava, rodna i plotna, beriketna, u kuću ulegnala, късмет donela, po kuću, šareni jagninja, beli telinja, trojni ždrebinja, skaresni prasinja, po pole, dълги ръже, шесторедец мени, бели пшениci, побашчи, подличани, пипер, neka daje Gospod sve što je živo i zdravo. Ja sam Ilija Spasovski od selo Sokolica. Come
Ovo je blagoslov Boge Velkovskog selo Neđilovo. 38 godin sam rodem i to je malo prekarnotio. Postari ljudi, ovo je blagoslov za pijenje to. Ova plaša sestra naša, koji pije ništa da mrije, koji daje da se ne poznaje. Tako me ovaj krst ispoznavio prst, ali žuta bude u trnje. Druga ravnotiva, ovako je. Što sejemo da žnijemo, što krmimo da se plode. Znači, da se plode. I tako ti je ravnoti, što povinja. Po narod, sve je dobro, ajde takav. Katerino, lele Katerino, što se mažiš, kate da mi kažiš, lele što se mažiš, kate da mi kažiš, lele kate da mi kažiš. Zemaj, kate da skalče, to lele nego zemaj, kate da skalče, to lele kate da skalče, da skalče to, kate kuđane, malele da skalče to, kate kuđane, malele kate kuđane ma. Te nosi od selo na selo, lele kete laja, kate kućinjata, lele kate kućinjata, ke si vela, kate sela